Полицијата ги фати крадците што ги украле црковните ѕвона од манастирот Свети Панталеи во Кочанско. Двајца се малолетници, третиот сторител е 35 годишен, сите се од Кочани. Црковните ѕвона од камбанеријата завршиле како старо железо во откупен пункт, откри полицијата. Против сторителите ќе биде поднесена кривична пријава. Добиени се сознанија дека можни извршители на ова кривично дело се три лица, од кои две малолетни на возраст од 13 и 16 години и едно на возраст од 31 година, сите од Кочани, кои искршените делови од црковните ѕвона ги продале во отпад. По претходно обезбедена наредба од надлежен суд, извршен е претрес и одземени и пронајдени се три парчиња од црковните ѕвона. Осомничените ноќта помеѓу 19 и 20 јануари на празникот Свети Јован од манастирот Свети Панталемон во кочанското село Панталеи ги украле црковните ѕвона од месинг тешки 140 килограми. Нивната материјална вредност се проценува на околу 2000 евра, но духовната е многу повисока, бидејќи биле во служба на црквата и верниците речиси еден и пол век. Според црковната архива, ѕвоната датираат од 1871 година, кога бил изграден манастирот Свети Панталемон.